Цивил Медија. 6 септември 2019. Вест на денот. Јавното обвинителство ги презема случаите на СЈО. Стручниот колегиум на јавните обвинители во Јавното обвинителство на Република Северна Македонија вчера одлучиле да ги преземат предметите од СЈО. Одлуката доаѓа откако Катица Јанева од притвор испрати полномоштво до СЈО за предметите да можат да се предадат на Државното обвинителство. Јавното обвинителство на Република Северна Македонија зазеде став да ги преземе во надлежност и натамошното постапување предметите кои ќе му бидат предадени од Јавното обвинителство за гонење на кривични дела поврзани и кои произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите. Заев е подготвен за лидерска средба за Законот за јавно обвинителство ако има потреба. Премиерот Зоран Заев денеска изјави дека е подготвен да свика лидерска средба за Законот за јавно обвинителство, ако има потреба за тоа, но нагласи дека сепак треба да се даде шанса за решение по законски пат. Очекуваме од работните групи да кажат дали има потреба за лидерска средба. Ако тие кажат, јас сум подготвен. Целта е да се изнајде решение за Законот за јавно обвинителство, изјави Заев по посетата на болницата 8 септември. Калајџиев: Јанева не може да се однесува во стилот „после мене потоп“. Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева нема овластување ниту во нормални услови, ниту пак сега кога е во притвор да ги делегира предметите од СЈО во друго обвинителство, изјави универзитетскиот професор Гордан Калајџиев. Според Калајџиев, кој е дел од експертската работна група во Министерството за правда за Законот за ЈО, не постои интерес во земјава да има самостојна и независна институција за борба со корупција и оти очигледно ова е крај на специјалното јавно обвинителство. Таа овие предмети ги добила со закон и мора да ги работи. Во случајот има поднесено оставка и не може да се однесува во стилот „после мене потоп“. Можеше да се избере нов јавен обвинител, но најстрашно е што за такво нешто не постои интерес. Очигледно ова е крај на СЈО, не постои интерес во земјава да има самостојна и независна институција за борба со корупција. На крај мора да признаам со жалење дека СЈО е само злоупотребено да се бутне ВМРО-ДПМНЕ од власт, вели Калајџиев. Флеш вести. Нема потврда дека Јанева доставила оставка. Верушевски не се појави да сведочи за Таргет Тврдина. Адеми: преговорите со Сонг продолжуваат следната недела. Поднесено обвинение за загадување на животната средина од Рек Битола. Невработеноста падна на 17,5%. Читајте повеќе на civilmedia.mk. Цивил Медија.